Дијагностичката колпоскопска метода за преглед на грлото на матката со која се откриваат евентуално присутни малформирани заболени клетки кои доведуваат до рак на грло на матката, сега е достапна и во Општа болница Куманово. Дел од реновираните простории на поранешното хируршко одделение ќе се користат и за гинеколошки прегледи на пациенти, каде се инсталирани два нови колпоскопи. Донација обезбедена од кумановските моторџии и нивните колеги од Германија. Со овозможувањето на оваа услуга, сите пациентки или сите жени кои што имаат потреба од ваква здравствена или дијагностичка процедура, ќе можат таа процедура да добијат овдека во Општата болница во Куманово. Тоа ќе биде за пациентите од Куманово, но и за целиот регион. Кратово, Крива Паланка и останатите рурални области во околината, со што сериозно ќе се растерети клиничкиот центар во Скопје и трансферот на пациенти кон Скопје сериозно ќе се намали, што е и наш интерес или наша стратешка цел, што е можно повеќе пациенти да остануваат што е можно поблиску до нивното место на живеење и таму да ги добиваат здравствените услуги, наместо да бидат упатувани во Скопје или во некои други центри во Македонија. Колпоскопијата е дијагностичка метода со која се гледа грлото на матката со зголемување од 6 до 40 пати. Оваа постапка може да се изведе во амбулантски услови. Во Кумановската општа болница ќе се изведува по речиси 15 години од одделувањето на приватните лекари од јавното здравство. Ние порано работевме кога бевме заедничко, но сега 15 години не ги работиме, а проблемот, знаеме, за малигните оболувања е поголем. Се секоја жена, млада жена било, да се обработе покрај земањето на пап, да се земе колпоскопија, да се земе под колпоскопија биопсија. Тоа е многу битно. Доволно у 500 случаи, еден случај да откриеме на време карцином на грлото, ние сме го решили проблемот со тоа. Покрај колпоскопски прегледи, воведен е и скрининг за рано откривање аномалии на плодот, за што досега пациентките мораа да патуваат до Скопје. Сега врвни стручњаци гинеколози од Универзитетска клиника Скопје доаѓаат и ги спроведуваат прегледите. Така, покрај тај колпоскопија, ние уведуваме скрининг прв пат кај нас. Тоа е рано откривање на аномалиите покрај овие, кажи го, малформации на телата, малформации на плодот, кои што, ако се докаже дека има, има време за да се изврши со етичка комисија прекид на бременноста. Имаме скрининг до 12-та недела и после скрининг после 16-та недела. До сега. Закажувањето за скрининг е со мој термин и важи за сите пациентки од североисточниот регион. Прегледите ќе ги вршат доктор Тантуровски, Димитров и други.